пластично кажано дека ќе одиме по јајце. Значи, ќе одиме напред, али ќе бидиме све обазриви да не ги скршиме јајцата под нас, односно да не направиме некоја штета од овие сите кризи кои што не вреба. Јас препорачувам изузетно исклучителна предпазливост, стрпливост, високо професионално однесување и заедништво на сите субјекти за да можеме да ја преживееме наредната година.